По објавата на првата предизборна коалиција СДСМ БЕСА, која што заедно ќе ја изработува дури и изборната програма за претстојните парламентарни избори, лидерот на социјалдемократите Зоран Заев рече дека се отворени за коалицирање и со други политички партии. Тој вели дека во предвид доаѓа и досегашниот партнер ДУИ, со кој биле во добри односи, но тие одлучиле на изборите да настапат самостојно. Со ДУИ сме сѐ уште во коалиција, во владина коалиција. Реков, имавме големи успеси заедно. Ги решивме овие крупни проблеми на државата заедно, ги дигнавме економските перспективи заедно. Сите овие мерки економски со 300% социјална помош, зголемена минимална плата, субституцијата на платите на приватниот сектор, растот на платите во здравство, образование, култура, во социјалната заштита, насекаде каде што е направено, се успеси на оваа заедничка влада. За Заев неспоива единствено комбинација е со ВМРО-ДПМНЕ. Ние испративме пораката дека сакаме да склучиме коалиција со сите, да соработуваме со сите, со некои уште пред изборите, со некои после изборите, освен со вакво ВМРО-ДПМНЕ на чело со Христијан Мицковски. Секако, државата и треба соработка на сите политички фактори да застанат позади неа, заради тоа што, како што рековме, еве, НАТО, ЕУ е завршено, Грција, Бугарија, проблемите се решени, останува да работиме на економијата. Јас не верувам дека ВМРО-ДПМНЕ може да влезе во коалиција со било која албанска партија. Впрочем, тоа и тие го кажа, господинот Мицковски тоа го кажа. Зошто? Заради нивниот национализам и политиките со кои што се раководат. Тој најави по двајца носители во секоја од шесте изборни единици, и тоа родово мешани, еден маж и една жена кои партнерски ќе настапуваат во кампањата.